Средното електротехничко училиште на град Скопје е претворено во вистинско градилиште и се тоа е во насока на подобрување на условите за работа на нашите ученици. Она што нас како училиште ни е приоритет е да овозможиме нашите ученици да стекнуваат квалитетни знаења, односно да образуваме кадри кои ќе бидат препознаени на пазарот на трудот пред се по својот квалитет. Ние во ово училиште интензивно инвестираме, сме инвестирали во изминатиот период, во правењето на лифтот, во кровот, во целоста замена на кровот, така да сега веќе немаме училишта кои што имаат азбестни крови. За сите 22 училишта, значи во ниједно училиште нема азбестни крова. Де оваа година во ова средно училиште инвестиравме, кој што реков, околу 26, повеќе од 26 милиони денари. Конкретно, значи се инвестира во обнова на северната фасада и исто така се инвестира во обнова и реконструкција на спортската сала. Заедно со Евана се прави и работилница која што ќе има практична настава.